Например, тие во моментов се води жестока кампања и за време на изборите се води жестока кампања против античко-македонската историја. Се прават толку ниски удари. Бевме крстени македоноиди, букефалисти, не знам што, како да е тоа, не знам. Како навреда да ми дава, не? Да, као навреда. Се води, значи, и се водеше посебно за време на изборите, жестока кампања против се што е македонско. Се напагеше македонската православна црква, дека Божем се радикализирала. Еве, од пред неколку дена ја избришаа веронауката, иако најголем дел од населението гласаше за партија која што се залага за... Која во својата програма... Веронаука, да. И тоа е слободен избор веронауката. Не мора тоа да го земеш како пред... Да. Се напаѓа античката македонска историја на многу, со многу ниски удари. Се критикува ископувањето... Да, например, се критикува. На Паско кулот, да, се критикува Паско кулот. Се прави дебатна емисија на еден телевизиски канал, во кој што се најавува како дебатна емисија, дали сме ние потомци на словените или на античките македонци. Но кога се емитува емисијата, во неа се пуштени само условно кажано словеномани, кои што тврдат дека ние сме расистичка теорија, форсираат дека ние сме чисти словени, дојдени од зад Карпатите кои немаме врска со античките македонци. Ниту еден не беше пуштен во таа емисија, кој што тврди дека што ние кажа, имаме... Што ќе кажа спротивен став? Да, спротивен став. Што ќе дебатира на спротивен став? Се злоупотребува името на нашата легенда Тоше Проески, што е навистина мощне гнасно. Да. Се спротивставува... Да споменик, споменик, ваков не е таков. Да, да не имало споредлив... споменик на Александар Македонски, да имало... Тој идиотизам чист. Да. Зошто не се споредува дали да има споменик на Гоце Делчев или на Тоше Проески? Дали да има споменик на Кирил и Методија, светите браќа или на Тоше Проески? Туку се извлекува од контекст толку името на нашиот најславен цар Александар Македонски, кој бил голем космополит, и тој се споредува, значи, со злоупотребува името на Тоше Проески. И премиерот Груевски одлично кажа, ќе има споменик и на Тоше Проески, и на Александар Македонски. Сигурно, завршена работа. И затоа јас ја повикувам владата што поскоро да почне со да ги направи тие споменици, што ќе и да продолжи со обновувањето на нашата античка историја. Значи, не станува збор за никаква антиквизација и слични идиотски термини, туку станува збор за исправање на една историска неправда. Кога, доека бевме под разни окупации и за времето на Југословенското едноумие, нам ни беше забрането да ги истражуваме нашите врски со античките македонци. Тоа е се. Ти земи книга, јас ќе ти покажам, Историја на македонскиот народ, објавена 1988 година, во која што за историјата на античка Македонија се објавени само 7-8 страници, или само околу 3% од целата историја. Тоа е несватливо. Ја лани бе во Тунис, денешните тунижани се тврдат за себе дека се арапи, но тие на секое кјоше ја величаат Картагина. Тоа е, вика, наша држава, тоа се наши предци, тоа е нашата славна историја, Ханибал, Картагина, што се наоѓала на територијата на Тунис, што дошло дури до Рим. Рим, да. Денешните араби се горди на тоа. Кортас, да. Кажи ми, еве сега и ова што беше презентирана и авторот беше на книгата Црна Атена, Црна Атина, исто така оди во тој контекст. Значи, да, дојде да. Авторот, презентираше, книгата е супер, факти се, меѓутоа, овие, па се да ги наречам славеноиди, па никако не го конфронтираат својот став, него они се, ја исто следам колеги своји, во емисии, не се само дебатни, намонтирани, избрифирани, дотерани, само со одредени изјави и така натаму, каде што упорно се форсира тој став, дека нема врска тоа, луѓето сега се занесуваме, ние дека сме од антички македонци и така натаму. Пред некој ден имав едно фино кафе пијање со професор Тентов, вели абе Миленко, ние целиот текст го преведов. Граматиката е иста. Множина, еднина, најразлични форми на суперлативи, се е исто.
нешто што е старо и што е на камен навезено, значи на тврда подлога, тоа не е нешто у главата, него нешто што вистински постои. Сега, ти ми прати во текот на оваа пролет, јас за жал не можам да ги искористам, се спремам, не можам да ги искористам, затоа што малку реално ми беа политизирани емисиите од причина што изборите се избори и се актуелни, не можам да не бидам во, во тој правец актуелен. Ми прати едно 4-5 текста кои со радост ги прочитав, едно 2 или 3 постави на мојот форум, milenko.com.mk, каде што со извадоци од преданија, од записи, од песни и така натаму, правиш една анализа, односно правиш, ги рушиш тезите на овие кои тврдат дека сме само и исклучиво Словени. Апсолутно. Можеш ли малку да јас да не ги раскажувам сега твоите ставови? Апсолутно. Ова што ќе кажам сега е извадок од мојата книга «Античко-македонското наследство во денешната македонска нација, прав дел фолклорни елементи». Значи, овде ја направив истражување за фолклорот, кој истражува фолклорот на античките македонци и го споредува со фолклорот запишен од нашите природбеници во 19 век и 20 век. И се работи за фрапантно поклопување на исти елементи. Рецензент на таа книга не е било кој, туку тоа е лично директорот на Државниот институт за фолклор на Македонија, доктор Трпко Бицевски, на Државниот институт за фолклор Марко Цепенков од Скопје. Тој напиша исклучително позитивна рецензија и напиша дека ова е книга всушност представува исправање на една историска неправда. За гледачите овде, можеш ли сега едно, два, три, четири примера, вака кои се најбомбастични? Се разбира. Значи, овде јас не само што давам елементи за фолклорот од аспект на сличноста на античко-македонскиот и денешниот македонски фолклор, туку давам и други докази за за нашите врски со античките македонски, како што е себе декларирањето на поедини македонци од 18, 19 и 20 век, кои што тврдели дека се потомци на античките македонци. Бидејќи, да објаснам уште една работа, историјата е една од редките области за која што неблагодарно е да се дебатира на телевизија. Бидејќи тоа се сепак пишани документи, се барат прецизни цитати и така натаму. Затоа јас ќе си дозволам да прочитам нешто. Да, слободно. Може е така. Значи, например, еве Херодот, знаеме сите кој е Херодот, старогрчки историчар од 5 век, тој пишува дека на веселбите во античка Македонија мажите седеле одделно од жените. Овој обичај кајна се евидентиран и од запишувачите на македонски народни умотворби од 19 и 20 век, па дури останат и до денес. Значи, на свадбите Херодот вели во античка Македонија мажите седеле одделно од жените. Исто тоа и денес. Е, сега некој ќе каже така и кај турците и кај се заренсменије од друг некој народ примиле тоа. Напротив, од овој народ што овде бил. Од античките македонци не останал и обичајот за кршење леб за време на свадените обичаи, кој е спомнат од биографот на Александар Македонски, Квинти Курти и Руф. Денес момчето на свадбата го крши лебот, го сечи надве, тоа го направи Александар Македонски за време на својата свадба со Роксана. Од античките македонци се задржувале третирањето на машкиот појас во народната носија како символ за машкост, кој го запиша Аристотел, е исто тако верување регистрирано и во 19 век. Дури и античко-македонскиот обичај за избор на крал, што се одвело преку масовен собир на војската, останал среди македонците од 19 век. Значи, кралот во античка Македонија изборот на крал, да, се одвело преку масовен собир на целата војска. Тие се собирале, го дигале на раци и тоа е крал. И тој што ќе дигна, тоа е крал. Стефан Веркович исти таков обичај регистрира во целата во Егејска Македонија во средината на 19 век за избор на селски кмет